Македонската компанија Кожухчанка со нови инвестиции, нов бренд и дизајн на производите ја зацврстува доминантноста на пазарот. Компанијата го прославува својот 20-годишен јубилеј. Менаџментот на Кожухчанка својот 20-годишен успех денеска го презентираше пред соработниците и пријателите во Стопанската комора на Македонија. Представивме неколку новитети. Како основна цел имавме да ја представиме ребрендирањето на новата Кожухчанка. Значи, Кожухчанка оваа година испаѓа со нов дизајн, комплетно нов дизајн со комплетно ново маркетиншко решение. Втора работа која што би сакале да ја пренесеме на јавноста беше новото македонско пиво, новото наше македонско пиво како нов бренд во пиварската индустрија во Македонија. Исто така ја представивме и соработката со Каролина, која пред два месеци ја објавивме официјално, како и соработката со Слаткаристика за енергетскиот пијалак Energy S од Синалко. Секогаш сме биле во врвот на продажбата во безалкохолни пијалоци и води, газирани и негазирани, а со ова што се случува оваа година со Кожухчанка, со ребрендирање и со сите своји иновации што ги таа нуди како компанија, мислиме дека секогаш ќе останеме вака на врвот и дека нема да не спречи многу економските ситуација во државата, зашто имаме квалитетни производи, имаме што да понудиме на пазарот и затоа ќе продолжиме со истиот интензитет и во наредните години. Кожухчанка денес со својата 20-годишна традиција во производство на вода и сокови е една од најбрзо растечките компании во земјава. Иновативноста и креативноста, како и напорниот труд на повеќе од 100 вработени во компанијата, секојдневно придонесуваат за проширување на мрежата не само во земјава, туку и на регионалните пазари. Примената на признатите ХАСП стандарди, како и натамошните инвестиции, меѓу другото и во возниот парк, претставува темел за успехот на вашата фирма. Вашата фирма е претприемачки ориентирана и спремна да преземе ризици и да реализира нови проекти. Инвестициите на Кожухчанка продолжуваат и во иднина. Негазираната вода Изворска, газираната Кожухчанка и Синалко кола се засега најпродаваните производи на компанијата, од каде се надеваат дека овој успех ќе го достигне и новото македонско пиво.